Во рамките на долгогодишната соработка на амбасадата на Унгарија со општина Кочани, како и фактот дека општина Кочани е прва општина која почна да соработува со унгарскиот град Сиген Сент Миклош, амбасадата со поддршка на владата на Унгарија ќе стипендира 5 млади лица од ромска националност од општина Кочани за посета на обуки во делот на науката. Ова го истакна амбасадорот на Република Унгарија во Македонија Јожеф Бенце во рамките на посетата на Кочани. Кочани бил тој зеше осетен település, кој тешвеше капшатот летешитете еден магиар város со Сигет Сент Миклошал, и ја капшатот многу реги. Со поддршка на владата на Република Унгарија, ние ќе овозможиме на 5 или 6 млади лица од Кочани, и тоа од ромската националност, истите да се едуцираат во Унгарија, ќе ги стипендираме за посетување на обуки, кои подоцна ќе им користат во животот. Со стипендиите што ги дава Обштината Кочани за стипендирање на млади кадри, меѓу кои и млади од ромската националност, се придонесува за поквалитетно образование на ромите од општина Кочани.